Глобалната закана од насилен екстремизам и од странските терористички борци не може да се реши со бюрократски процедури, туку со дневно менаджирање на заканите. Справувањето со оваа криза е можно само со целосно интегрирање на полицијските и разузнавачките служби низ Европа. Необходен е развој на превентивен механизам во борбата против насилниот екстремизам и радикализам, странските терористички борци и ризиците од нелегалната миграција. Искуството покажува дека разузнавањето и специјалните операции се најдобро оружје во денешното безбедносно опружување.